Скопски земјотрес. Катастрофалниот земјотрес на 26 јули 1963 година однесе над 1000 животи, го срамни Скопје со земја и го претвори во светски град на солидарноста. Авионска несреќа на Палер Македонија. Авионот од типот Фокер 100 се урна веднаш по полетувањето од скопскиот аеродром на 5 март 1993 година, однесувајќи ги животите на 83 патници и членови на екипажот. Авионска несреќа кај Охрид. Во најтешката воздухопловна трагедија во Македонија, на 20 ноември 1993 година, авионот Јаковлев Јак-42 се урна во близина на Охридскиот аеродром, при што загинаа 116 лица. Бродска несреќа во Охридското езеро. Потонувањето на туристичкиот брод Илинден во Охридското езеро на 5 септември 2009 година однесе 15 животи на бугарски туристи и ја зави земјата во црно. Поплави во Скопскиот регион. Катастрофалното невреме од 6 до 10 август 2016 година и водената стихија во скопските села Стајковци и Сингелиќ однесоа 22 човечки животи и предизвикаа огромна материјална штета. Автобуска несреќа кај Ласкарци. Трагичното излетување на патничкиот автобус на автопатот кај Ласкарци на 13 февруари 2019 година однесе 16 животи и остави десетици тешко повредени. Пожар во модуларната болница во Тетово. Страшниот пожар што ја зафати модуларната ковид болница во Тетово на 8 септември 2021 година трагично прекина 14 човечки животи за само неколку минути. Пожар во ноќен клуб во Кочани. Трагичниот пожар во ноќен клуб во Кочани на 16 март 2025 година однесе 50